К15! Татко! Татко! Чекај, разбираш, да се видим. Добар ден, разбираш. Тек си, разбираш. Добар ден. Ако ми веруваш, мора да, а нема зашо да те лажам, пошто не се познаваме, разбираш, нели? Ако ми веруваш, това вие што го направихте, таков ортодокс, не се памте, разбираш. Јас шо имам едно внуче, сега, може малку е незгодно, шо имам едно внуче. Абе, неќе да чуе, по 24 сата да се гледа таа вашата касета. Тоа неверојатно. И неќе да јаде, неќе да јаде. Ама се пријаде, пушам лентите. Јас заебавам го, разбираш, малку. Викам, ако неќе да јаде, викам, татко, иди го пушам, разбираш. Добро, шо е тај ортодокс? Шо е работата, разбираш? Види, К15 продукција е формирана уште минатиот век. Далечната таму негде 1993 година. Така да ние постоиме као фирма више цели два века. Формирана од тројца така самоиницијативни ентузијасти кои што во една хармонична атмосфера почнаа да соработуваат и со една така у почеток мала екипа. Паметно, да, разбираш. Меѓутоа, таа хармоничност створи да, еве, до ден денеска се евидентни нашите резултати, нели? Многу паметно, да, разбираш. Но... Така да, почнавме со скромна техника, со камера, едно микрофонче вамо таму, и после работевме на PC, сега имаме и Мекинтош. Така да сега сме многу технички заокружени и нашиот технолошки и технички процес не само што захтева, туку и омогучава да ние реализираме и тродимензионална слика да извадиме и такви работи. Изванредно, разбираш. Основна дејност на наша продукција е производство на радио и телевизиска програма, али самиот раст натаму ни налагаше да почнеме да се бавиме више со еден маркетиншки пристап и да правиме услуги на полето на маркетингот. Дали ме разбираш? Ние имаме снимено 51 епизода К15. Паметно, разбираш. Па тоа е играна продукција што на бројка на која секој може да позавиди. Реклами да не ви расправам колку имаме снимено. Паметно. Па тоа кога сте почнале од сам почеток, сега може да 105-6 реклами, што со нас, што со други. Така да, најшто таа макотрпна и секојдневна перманентна работа ни овозможи со тек на време да у неколку години поред емисијата ни биде прогласувана за најдобра емисија, прогласувани сме за народни херои на Бубамара, па после сме прогласувани и за најадекватно ТВ лице, за најгледана емисија, постигнати се огромни успехи како на домашен, така и на меѓународен план. Слушај, ти кажам, јас стварно немам намера да те задржавам, разбираш, ти... Не. Тоа е ортодокс, вие што се занимавате. Зборот ми беше, ние стварно тројца почнавме со еден секретар, сега сме 12 души вработени, регистрирани. Е, 12 души, бе, тоа не е више мало претпријатие, бе, тоа више се стремиш дека е средно претпријатие. Разбира, а дека се Берта, дека е Зорица, ни само, ти знаеш ли, ние од МТВ зимаме луѓе хонорар, ама не кажуваме на никој. Ни само за тоалет хартија и за кафе месечно, знаеш колку даваме тоа при процесот на производство. Слушај, да не А има, не ме задржаваш. Има некои, знаеш, порано што ти доа, па сега и ѓороси, знаеш, сега, кај ќе одат, бе, разбираш? Добро, добро, разбираш, Не, само сакам да ти кажам. Шо човеци се ова, бе? Досадија Божја, бе. Дек си, бе, цаце? О! Е, цаце, бе, сува лепото, бе, дек си тргнал да не го жениш, Тошо? Не, бе, друга работа бркаме. Многу сте популарни. Ај, ти си чула? Јас сум, многу сте популарни. Многу сме популарни. Да. Да, да. Баш пред на еден му кажував, му викам за ова, многу сте популарни, многу не застануваат да прашуваат за воа, за нова, ме разбираш? Да, да, да. Расправа за... Шо му е, бе, на воа народот, бе? Досадија Божја, Бог да чу. О, дечки! Дојде да ви кажам нешто. К15!